Почитувани, врв на контроверзиите околу индиецот со брата Рој е барањето за 6 месечна затворска или парична казна за Рој, последната вест што стигна од Индија, со што се потврдени сите досегашни наши сомнежи на кои укажувавме. Предупредуваме, владата најсериозно да го разгледа личното и бизнис досие на, како што го представуваат, светскиот милиардер, пред да направи непроценлива штета за Охрид, Охридското езеро, Джумајлија, земјоделското производство и земјава. Несватливо инсистирањето на власта да отидат во раците на сомнителен бизнисмен, голем дел од Охридските плажи, води и земјоделско земјиште, освен ако може би зад сделките не стојат и други интереси за кои јавноста не е запознаена. Се игнорираат низа контроверзии со кои се занимава индиската, но и светската јавност. Владата ги премолча информациите на угледната агенција Reuters дека собрата Рој е осуден од Врховниот суд во Индија да врати 4,5 милиарди долари на околу 30 милиони индијци. Сериозна влада во најмала рака би го проверила кредибилитетот на партнерот со брата Рој, посебно по заканите дека може да му се заплени имот ако не го врати долгот. Сега веста е дека индиското регулаторно тело SEBI побарало од Врховниот суд во Индија затвор за со брата Рој и директори на две компании поради непочитување на судската одлука за враќање на околу 4 милиарди долари на мали акционери во компаниите, пошто им е даден последен рок 6 август. Дали македонската влада ќе ја игнорира и оваа вест? Изразуваме сериозна загриженост за несериозноста на власта околу сделките со очигледно сомнителниот бизнисмен од Индија. Предупредуваме дека сите штетни последици ќе ги сноси владата. Ви благодарам.